Ајде. Е, цацки, ново халинче, а? Да, ново ми е. Многу убаво ти стои, секоја чест. Шукар. Добро бе, добро бе, бев малце на пауза, прошетав низ град. Ти имаш работа? Не, си кулирам. Како и сите ние. Па да. Цацка, дали ти пратиш ситуација? Зашто? Па за светов. А? Бомби, проектили, Е, па да, Иран, Дубаи, голема работа. Кипар, Мипар, прелет на Турција, а? Голема работа, ништо. Голема работа. Што? Па ти изгледа не си свесна што не чека. Што? Трета светска војна. Готова катаклизма. Што збориш? Ја пратам ситуација секој ден. Значи, не ги пратам овие наши аналитичари, гледам хрватски аналитичари, гледам српски, CNN, BBC. И знаеш што викаат? Што? Прашање на ден е кога ќе пукне атомската бомба и ќе почне Третата светска војна. Да. И знаеш што ми е најкриво? Што? Светов ќе експлодира, а ја и ти се немаме проблем. Е, тоа ми е најкриво. Што ти Тоа ми е нај... Што ти е криво? Што ти е криво, старо магаре? Што ти е? Што се тепаш, бе? Тоа го сакаш. Абе, ајде, Па ти губиш, па ти губиш. Бе, јас сум ненормална работа, јас сум губела. Ох, бе. Шо е, бе, цаци, шо е ова нервозно? Ау. Ау. Го знаеш ли, бе, Павле? Овој што излезе стариот, што ќе иде у пензија за година дена? Тој. Е, што тој? Ќе има Трета светска војна. А многу ми е криво што ја и ти не се пробавме. Ненормална работа, бе. Абе, дошол специјално у канцеларија кај мене. Види, бе, ти старо дртало. Што Абе, смеш? батали го него му одлетале голубите, а дека ќе има, ќе има, да знаеш. Викаш? 100% е, кај да е во април. Абе, штом чепнеш на Блискиот исток, нема враќање, пошто ако се умеша Кина, ау, хаос. Па шо, да купиме храна и пијачка, да чекаме да пројде криза, што да правиме? Шо ако купиш, ако акнат со атомска бомба, за 5 минути пепел ќе не направат, шо дека ќе купиш? Па и тоа што викаш. Чаре? Чаре, секс. Значи, само секс. Ако умираме, да умреме среќни. А, што вика за тоа? А? Бе, што ви е денеска, бе, на вас? Де, бе? Што ви е, бе? Е, шо, е, шо да, шо ми фали, бе, само ќе да се троши. Де, бе, ба, ненормалните. Аро, чадо, што си донес. Документот вчера што ти го побарав, ми го спреми? Шефе, не е готов, работам на него, ќе ви го донесам за пола сат, ќе биде готов. Добро, кога конечно ќе завршиш, донеси го. Добро, добро, само не си, чекајте само што да ве прашам. Ајде, кажи. Сега сите викаат ќе има Трета светска војна. И јас сум помлад референт, сакам да ме унапредите во постар референт, нема смисла на 50 години да умрам како помлад референт. Кој ти кажал дека ќе има Трета светска војна? Цело министерство збори, шефе. А ти место да слушаш кој што збори, фати се за работа и спреми ми го документот што ти го побарав вчера. Е, ако се изнервирам, не помлад референт, кафе куварка ќе те направам. Трета светска војна ќе имало. Бог да чува, бе, какви ненормални луѓе. Ајде, работи таму. Пак сум јас. Да не се пишмани во врска со мене. Се пишмани, дојде. Стварно? Дојде, баци ми рака, дојде. Знаев дека нема да ми одолееш. Тоа гледам јас. Срце мое. Еве ти, ова ти е и за војна, и за Трета светска војна, стара џутело. Заради тебе ќе си умрам како млад референт. Искачи, искачи, ајде, додека не сум те на теб. Ич не ме боли, ич не ме боли, така си знаеш. Искачи, Абе, ич не ме.